14 мигранти од Пакистан вчера во 5 часот утрото преку јужната граница успеале да влезат на македонска територија, но патешествието за овие лица завршило кај Удово. Во близина на една бензинска пумпа, полициски службеници од полициската станица во Валандово пронашле патничко возило Ауди А6 со скопски регистарски ознаки, а во него успеале да влезат сите мигранти од Пакистан. Во возилото немало возач, мигрантите сами останале покрај патот, а полициските службеници констатирале дека била направена и камуфлажа со тоа што на Аудито имало регистарски таблици од товарно возило Застава. По извршениот увид на местото, во 6 часот, возилото и мигрантите биле превземени од полициски службеници од полициската станица за граничен премин Богородица, а за случајот бил известен и јавен обвинител, по чии насоки возилото било задржано во полициска станица на граничен премин Богородица, а лицата биле предадени во прифатен центар за странци во Скопје за понатамошна постапка. На јужната граница, иако нема чести илегални премини од мигранти последните неколку месеци, сепак припадници на армијата на Македонија и полициски службеници од земјава и повеќе европски земји се распределени долж границата, сѐ со цел спречување на влез на илегалци, кои најчесто се мигранти од Блискиот Исток и Африка, а бараат пат кон Германија. За настанот кај Удово од полицијата соопштуваат дека следните неколку дена ќе се превземат мерки за целосно расчистување на случајот.